аплауз за оркестерот на Нови и Млади под раководство на шеф Митко Бежановски. Добро вечер до сите вас кои што не следите. Драго ми е дека сте во голем број и празници се, секој сака да се развесели, а како тоа македонците го прават, ако не со музика. Благодарение на нашите нови таленти, меѓутоа благодарение и на гостите кои што се дел во жирито, меѓутоа и гостите кои што се присутни овде, а не се дел од жирито. Со музика и со песна се е полесно, ова е потврдено години и години и векови зад нас. Кога е македонската музика присутна, живи сме, ке не биде и не било. И уште еднаш поздрав од мене, Анита Даева, од ИН ТВ, продукција ИН и секако целата организација која што се грижи за откривањето на младите таленти и реализирање на оваа шоу, која што има својата втора сезона, а вечерва добро дојдовте во деветата емисија. И како ја ситниме годината, така ги наголемуваме емисиите и продолжуваме веднаш со представување на нашето жири. Дамата која што ја сакаат сите, ова не го зборам на памет, бидејќи на вистина се одлични реакциите од страна на нашата публика, како таа сето она што го знаат најдобро да го срочи и да ги мотивира нашите кандидати. Добро вечер за нашата Сонја Дојчиновска Јанакиевска. Сонја, добро ми дојде повторно, по не знам кој знае кој пат. Добро вечер, Анитче, добро вечер на сите присутни овде и на гледачите што не следат во секој случај, тие се најважните. Инспиративна ти беше најавата. Не, дека каже убави зборови за мене, за кој што ти благодарам, туку тој другиот дел од воведот ме натера да ја започнам оваа емисија со еден цитат на Платон, кој што вели, колку е подобра музиката, толку е подобра државата. И затоа, браво за Платон. И затоа да ја негуваме нашата музика, која што сме ја имале и била најубавата и кога сме немале граници, затоа што нашата музика тоа го покажува, значи толку е силна, толку е моќна, нема граници, стасува до срцата, стасува до дамарите и тоа го прави на најубавиот начин. Ке го правиме тоа и вечерва ние со нашите учесници. Ти благодарам за оваа убава позитива, за влез во најава на жирито. Нашиот почитувани сакан Спасен Силјановски, кој што го сака публиката, тој си е свесен за сето тоа. Благодарение на неговите песни ја има она енергија со публиката. Само да кажам дека неговата мајка е дел на поголем дел од текстовите кои што Спасен ни ги отпел и најверојатно тоа е лесно или тешко, не знам. Критична ли е мајка Јагода Спасен некога пишува? Здраво, Спасен, како сме? Добро беше на мене. Мојата мајка најмногу ме познава мене, како дишам и ме чувствува што сакам да отпеам и може би тоа една од причините поради кои што незините текстови се секогаш успешни и секогаш достапни за публиката и секогаш најслушани. Верувам дека сум го дал тој пример повеќе пати преку моите песни. И сме го докажале тоа. Така, да, апсолутно. Знаеш ли некој што ја кажеш, не, го претера, дај ми друг збор, тешко ми е, дај нешто полесно. Затоа што знам, вие пејачите, секогаш кога сакате да се создаде текст, одите на тоа што е можно да е поедноставен. Твоите текстови да се едноставни, меѓутоа со силна порака и најбитно е начинот на кој што ги интерпретираш. Па тоа е формулата за успех. Јас сум го тестирал тоа, колку поедноставен текст, едноставен се, и тоа е релативно зависи колку едноставен, но публиката подобро и полесно го припаѓа. За нас, авторите и композиторите, многу лесно е да се создаде нешто комплицирано, но тоа нема да го прими публика, да ќе биде потешко за слушање и за приемување и за разбирање на текстот или на мелодијата. Така да, целта ми е со создавањето на моите песни, со компонирањето, да бидам што поблиску до народот и што поблиску и што побрзо луѓето да можат да ја прифатат и да ја чувствуваат и да ја разберат таа мелодија. Музиката, знаете ли како е создадена? Во времето нашите пра-пра-пра-пра-деровци, нели не можеки и не смејки им било забрането да го искажат својот идентитет, своите маки и страдања, па тие ги искажувале преку песна. Знаете, ке жнеат жито на некоја нива и ке се пеат македонски песни и преку нив ги искажуваат нивната маки и така натаму. Сега па не смејате да кажеме некој релативно добро и мирно и слободно време, па можеме да ја пееме нашата песна слободно и затоа упатувам апел кон сите оние кои што сакаат да пеат и да уживаат во таа музика, нека се пријават во ова шоу, во ова прекрасна емисија. Навистина има простор, има медиумска слобода да го искажат својата љубов кон музиката и кон песната. И благодарам, Спасене, секогаш убав во зборовите.
Никола Коче, нашиот продуцент, повеќе од 20 децении во музиката, во пеењето. Никола, во минатата емисија, кога не беше гостин во жирито, кажав дека и риболовец од својата шеста година. Пофали се со најголемиот трофеј? Не верувам дека на некој од машката популација не се запознал со тој тип на спорт. И ако се запознал, барем еднаш, и тоа станува за цел живот. Извини, верувам... пред да продолжиш, обично спортистите се потат. Се потиш ли додека фаќеш риба? Многу. Па ти мора да знаеш. Дека рибарите мора да знаеш, сепични. И... сакаш сам да ловиш или сакаш друштво? Не, мора во друштво. Кога нема друштво, мора и сам да ловиш. Како ти е поубаво? Секако во друштво. Добро, и не ми одговори на прашањето околу трофеот, најголемата риба која што си уловил? Најголемата риба... Толкаво око имаше. Дали некогаш си одел, да, чим немаш да проверам отговор? Колко е тешка, па не знам, поима немам. И уште едно прашање поврзано повторно со риболовот. Многу на брзина некако ме фати со овој риболовот. Ти си продуцент, ако не си брз, отиде песната. И уште едно само нешто кажем, и дали си од оние риболовци кои што прават фати пушти, пацуваат риби, па ги враќаат у вода, или се тоа оди у фриждеру, тавче и на трпеза? Редки се, ама би сакал да се сите такви. Ти си или не си? До некој, до одредена мера сум. Ако е малечка случай. Е враќам, ако е голема ќе се помни. Фати пушти. Така, ти благодарам, Никола. Тоа се тројцата членови на нашето жири. И секако главниот на нашето жири или председателот, од кој што започна идејата за реализација на овој проект, Златко Миладиновски, како што кажав и во минатата емисија, се уште е на турнеја во Австралија. Меѓутоа, повторно го имаме на линија. Овој пат, како што гледам, друштво, некоја гужва се слуша и гледам дека не е сам. Там во кадарот. Златко, добро вечер и поздрав од нас. Добро вечер. Добро вечер, Анита. Добро вечер на сите во студиот на нашата публика. Бидејќи мова на нашите концерти, многу гледа со млади. На вистина, многу луѓе ми спомнува. И тука, еве, една господја која ќе се представи како се Снежана. Снежана Јовановска. Сакав да ја прашам, а ви кажам предварно дека го има гледано шоу, но сакав како сведок пред вас, драги гледачи, дека како е тука гледано шоу. Мислам дека да, јас лично го гледам и не ми го видам. И мислам дека е добра идеја за нашите влади да имат гради да ги Тоа е и целта, еден сведок тука, ете уште еден имаме тука сведок, малце по-професионален, тоа е Чешко Петко, гармоникаш, водител на Супер Радио и Радио Македонски глас. Дали тука го гледате шоуто на Бим Лад? Секако, јас уште на самиот почеток го гледам шоуто, Златко има една добра идеја да ги прибере младите да не одат ваму таму лево десно кога се бидат околчи кога се бидат на Македонска на Македонија и да не дуват Македонска да бидат значи тука јас видам многу таја кога ми се чини да ше тоа прешо се бодат каде до 30 до 30 години да се има билма младите не бидат 12-14 години вон конкуренција. Вон конкуренција, така. Меѓутоа, се гледа дека има потенцијал во доста од нив, ја можам да речам во сите, меѓутоа во доста од нив има потенцијал еден да пеат клуба, како што биле Баска и Дијева, Кино, така натака во сите од легенди на Финоски што останале, да се трудат да е мора некако да се почне. Да, да се почне. Тоа јас го позовам да бидам на исто, се мислам да се пири на тоа. И тоа е твоја замисла да го како еден првен музичар по мене ми просто хармоника со високи школи знаеш што правиш со деца, знаеш аранжман да го направиш тоа. Знаеш 7-8 школи. Знам дека тие деца еден ден ќе ти видат многу благодарни. Како тебе, така и на себе, тим што сте там, си имаш не диво жирите, повеќе луѓе, да се дават там се кинеш. Там е, меѓутоа, 100% сум сигурен дека е твоја идеја. Дали е идејата, тоа? Идејата е моја, но сепак за реализација не може сам човек. Не може, не може ни да јаде сам. Да, сам не се јаде. Сам не се спие. Да, не се спие.
Вана Петковски, да, заедно с един продукция, Вана Петковски и Коласа, който е по-едно ги посъпуваме. Аз мисля така, ти мисля за тези ден, когато ги веща, излезе това е твоя надочетване, имаме се вече на ряда такви млади. Се вече имаме някакво спас. Младо вече имаме млади. Да не ми се отземаме много време на нашите гледачи. Ти благодаря много. Ти благодаря, що го следите. И що помня. Еми ние да кажем дека много сме да се работам и ще не помня да кажем и дайме потик на македонците своите деца да ги пускат там, къде ще е право да се даде тоа, во? Нови млади! Нови млади! Поздрав до сите, до екипата и на публиката на Нови млади. Чао! Ти благодарам многу, поздрав до нашите во Австралија и драго ми е и убаво е да се слушне се тоа што го кажа поврзано со нашата музика. Се надавам дека и Сонја се согласува со мен. Убаво беше да се почувствува преку океанската атмосфера, убаво беше да се види злате, сега ќе му речам злате, пошто не е тука да ме поправи. Голем поздрав преку океански преградки и бакнежи им праќаме. Така, до сите нив, секако и до сите вас кои што не следите овде. Ама ладни преградки. Ако е преградка, па дека бидејќи таму топло, знаеш како. Ако е ладна, не може. Значи, не зависи топлината на преградката од атмосферата, туку од тој што ја дава. Соња, така е? Ке се согласите да, со мене? Една друга димензија има, што сум ја чула и многу ме бендисала. Колку пати ке прегрнеш некого искрено, најтопло, најчувствено, за толку години ти се продолжува животот. Значи, прегрнувајте се. Гледайте, не слушайте ни и гушкайте се. Ете така. А сега одиме во продолжение со нашите кандидати. Знам дека очекуваат да ги најавам, да се представат. Трема мислам дека немаат, може би грешам, меѓутоа како и да е, ке дадат се од себе да остават најдобар впечаток. Одиме со момчето кое што ни доаѓа од Прилеп. Има 26 години. Само да кажам, не ми кажам и вика нита сакам фудбал, ама знам дека е мадридиста. И сигурна сум дека пред телевизора дека трае ова светско првенство и највасите оние кои што се дел од нациите, а се дел од фудбалскиот клуб Реал Мадрид. Има 26 години, а сака музиката, сака да пее во друштво, сака да пее сам, сака да се дружи, сака да пее во финале. Од она што малку го слушнав, мислам дека желбите му се реални. И само да кажам дека неговото име е Ангел Димитриовски, среќно женет и татко на едно прекрасно детенце. Ангел Повели, го слушаме со Бисера. Немам пари, сребро, злато, немам сватови.
браво. Море пееле овие во прилеп. Добре ни дојде, жирито го представив, да слушнеме што има да ни каже. За Прилеп да видиме што ќе каже Битола, Никола Повели. Кај си е човек? Прилеп си бил ти? Да, да. Шубо. Кој те стрижи? Да го поздравам студиото, number one се вика на миното име. Значи заедно вака 20 да не греши. Да изгледаме толку добро како што изгледа. Па, добро изгледа. Добро, изгледаш и добро пееш во секој случај. Морам да кажам да. Малку само да помниваш на таа интерпретација, морам малку да види малку пошироко. Малку пошироко и поиздржано. Може би уште не си опуштен. Ја се надам дека во втората песна ќе покажеш малку повеќе. Добро интонативен, точно. Ја прифатим мојата сугестија да пееш малку повисоко песната. И да си малку повеќе распеан, мислам дека може да види уште многу подобро од пеанова. Бенди со многу специфична боја на гласот имаш. Многу обожавам таква боја, знаеш, топла, мека за уво, искрено. Честитки. Благодарам. Сонја Повели. Ние овде во жирито имаме предност, па можеме да ги слушнеме надпреварувачите и кога пробуваат. И веќе морам да бидам искрена, веќе си создадов една слика и веќе ти дадов една оцена, уште додека ја поправав шминката. И позитивна беше оцената уште тогаш. Морам да приметам дека во првиот дел од песната не се даде како во вториот беше поопуштен и тоа беше тоа вистинското. Благодарам. Ти благодариме, Сонја, да го слушнеме Силјановски. Доста симпатично ми се допадна интерпретацијата, иако се согласувам во првиот дел влезен е сигурно, еве тука веќе имам и напишано во мојата забелешка. Несигурен почеток, но во текот на песната ја совладуваше песната на свој начин, имаш симпатична боја на гласот, симпатично вибрато, интересно, точно, коректно, многу лежерно ги пееш песните и квалитетно, фали уште работа, но во глобала си изграден. Сметам дека си изграден доста солидно. Благодарам. Ви благодарам. Повели, седни си, Ангел. Време е за нашиот втор кандидат за оваа вечер. Таа е момиче од овде. Има 17 години, од Охрид. Незиното име е Емилија Крстевска. Ученичка во Државното музичко училиште, Тодор Скаловски Тетоец. Одсек соло пеење. Татко ја е најголемиот поттик и инспирација за таа да продолжи да пее. Слушајки го, се раѓа таа љубов и таа верува дека ќе биде негов достоен музички наследник. Малку е на стината, меѓутоа тоа нема да биде причина да се даде себе си 100%, за да уживаме во она што не го подготвила. Емилија Крстевска, 17 години од Охрид, и ја слушаме со Маки сум се родил. Емилија, повели. Не ми се мршти, насмеј се. Oh.
си близо рода, първи, втори брат учени, се излага лудо младо, па я пушти ломата. Браво! Аплоз за Емилија за изборот на оваа песна. Емилија, добро не дојде, дојде вам поблиску до мене. Добро ве најдов. На светлото, да не видат колку сме убави. Добра си? Со настинката како сме? Со настинката по-добро малку, така? По-добро. Е, сега вака, имаше можност да слушне жирито и да видиме што имаат да кажат во однос на првата песна, како ја донесе, забелешки, заклучоци, критики, совети. Спасен повели. Морам да кажам, иако може би страмно за мене, прв пат ја слушам оваа песна, но многу ми се допадна. Добра матрица, аранжмански, не знам кој ти ја правил, но многу интересна и добра песна. И нееднославен избор, тежок избор на песна, се познава дека ја имаш вежбана оваа песна дома. Чувствувам некоја несигурност во твојата изведба, но што е тоа што ми се допаѓа? На моменти имаш дистонација. Но ми се допаѓа тоа што свесна си, односно сама да знаеш каде грешиш, па во тек на пењето тоа го санираш, го поправаш, да кажам. Кажа дека учиш музичко, така? Да. Но како девојка која што учи музичко образование, не смеш да си дозволиш да дистонираш никогаш на песна. Тоа е најбитниот факт. Секогаш го повторувам. Музичко учиш и не смеш да се дозволиш да имаш дистонација. Да не направиш трилер или вибрато по-добро, но точно интонацијски да ја испееш песната. И пееш фалсет. Така? Помалку. Фалсет, знаеш што е? Да. Молам? Соло пење учиш. Музичко, средно, така? Во редке се, имаш огромен потенцијал, супер се снаоѓа со тоновите. Ке внимаваш на дистонација, мислам дека и се разбери своето, си го прави настап пред публика, пред жири. Тремата секогаш е неизбежна. И би сакал да те слушам и друга песна. Чувствам дека пееш фалсет, нели, гласот ти е во фалсет. Ледува, сакам да испееш со твојот природен, оригинарен глас. Како ке звучиш? Не беше фалсет, тоа беше полуфалсет, цело време ќе го пееш тоа. Молам? Полуфалсет цело време беше, не беше фалсет. Полуфалсет, па, окей, полуфалсет. Тоа е тоа. Верувам дека ќе успееш, имаш потенцијал. Во секој случај ни остави позитивна слика, морам да кажам. И мило ми е, уште еднаш ќе те похвалам за изборот на песна, прекрасна песна. Ми се допаѓа тоа што ви слушате нашите стари песни. Значи, песната има испеана Елена Андоновска, да знаеш. Што рече дека прв знаете како се... И снимена. Сега, морам да кажам нешто, повторно, јас сум секогаш директен и реален, тако сум по карактер, без да се навредат моите колешки. Елена Андоновска е една личност која што, за да се пее незина песна или да се достигне, сметам дека е преголем залак. Една од оние пејачки кои според мојот вкус и според мојот критериум, едно од најдобрите пејачи на нашата македонска посебно изборна песна, повторно ќе кажам според мене, може би не сум во право, е Елена Андоновска. И така да, добра песна и од добар интерпретатор се одбрала. Една од моите умилени пејачки е Елена Андоновска. И благодариме Спасен за она што го кажа.
Ајде да го слушнеме Никола за тоа што повторно нешто. Контра едно време си реков да не стерни нешто не, да го само, види. Само го поправив мојот колега. Дека не е фалсет, тоа беше полуфалсет. Добро. Веројатно, девојката тоа го знае. Извини, малку сум под емоции, затоа што слушнав дека студираш средно, така која година си? Трета. Трета година средно? Да. Каде? Во... Во Струга. Во Струга? Музичко училиште, да. Јас нема да коментирам песната, како е од пети. Јас сакам да слушам тоа што пиш, бидејќи соло пеење. Јас сакам да те слушам искрено. Значи тоа што учиш... Океј, ја мислам вака, да не претеруваме. Колега, мислам дека треба да ја оставиме. Малце се уплаши, мислам не ве плаши. Јас сакам да слушам да слушам тоа што учи. Значи, јас сакам да те слушам распеј се. На, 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 е, па не може да ја слушаш сега, ти кажа да бојче. Јас сакам да те слушам. Твојот вистински глас, тоа што го учиш. Соло пејање, студија, сакам да слушам. Ама Никола, Никола, ти правиш психички притисок бе, човече. Не, зошто? Најлесното човек да се радови. Треба да ја просениш. Запна, треба да ја просениш самата ситуација. Чупето и нека испе, постем пак песната таа што пееше на матрица. Океј, има трема, не може да изпе. Зато ти викам дека нема да го коментирам незиното пејање. Нека се распи. Така, застани овдека се, пак јас одлучувам. Одиме со мислењето на Сонја. Сонја повели. Јас сега би се изнервирала и би спеала нешто, ама од петици до врвовите на влакното. Рефлекториве. Би го стрештила тоа. Спремна си да отпееш нешто или да го прескокнеме овој дел од желбите на Никола? Од желбите, од желботекава. Значи, јас мислам дека не бев толку негативно настроен кон неа. Јас извини ако ме свати ти мене погрешно. Сонја, извини. Кој жанр на музика ти најповеќе? Кој жанр, кој спремна? Значи, јас стојам за тоа што го кажав. Ајде, јас се извинувам многу ако ме свати нешто погрешно. Да ја слушнеме како се распевува оно значи, што го речи. Сакам да слушам тоа што учиш. Драги гледачи, Никола е дојден тука по жири за да прајди моментално. Веќе тромесечина ова година стигна, значи сигурно некој дело со твојата професорка добре, или професор имате спремено по соло пеење. Тоа сакам да го слушнам. Queste rive, Значи го оставаме за некој следен пат и благодарам не се мачи. Сонја, кажи ни за тебе, твоето мислење, размислувањето за импресиите кои што врстеве ги остави Емилија со незиниот настап. Мене малко ми причеше, малко повеќе, тоа вибратото, несигурноста и мислам дека тремата го прави своето. И дека таа непостојаност и неиздржаност е заради тремата. И ке те оставиме малко да си дојдеш при себе. И ке те чуеме во втората песна, знам дека ќе биде по-добро, знам дека ќе надладаеш со ситуацијата и дека во втората песна ќе покажеш што умееш. Фала ви многу. И благодарам Емилија, повели седни си и немој да мислиш на распевувањето, размислувај на втората песна. После емисија ќе му пееш на Никола како се распевуваш. Јас би мислел на распевувањето дефинитивно. Емилија, опушти се и воопшто него слушај Никола Кочан, тој е дојден тука да прави диверзија на надпреварувачите. Јас мислам дека со намера го пуштате. Па мораме да охрабриме, мора да намерно е пуштено тајните служби. Значи соло учи. Да, колега, вие сте тој ден тука од тајни служби препорачан за да правите тука нереди. Ја молам. Одиме со нашиот... Ајде еден аплауз, ова се тоа. Така, да го поздравиме. И треба такви нешта работи да се случуваат. А еден голем аплауз ќе ве молам и за следниот наш надпреварувач, кој што има 29 години, ни доаѓа од цело Злести, општина Дебрца. Со пеење се занимава повеќе од 10 години, меѓутоа вели ниту со оркестар, ниту со бенд, ниту пак со настапи, туку едноставно си пее за своја душа и за душа на неговите најмили, пријатели и секако роднините. Македонската песна ја сака премногу и токму заради тоа повторпат се пријавува во талент шоуто Нови и Млади, бидејќи имавте можност да го гледате и во првата сезона, каде што помина навистина одлично. Еден голем борец, уште еднаш кажувам 29 години, неговото име е Борче Беговски, а го слушаме со Јоване Море Јоване. Борче, повели.
аплауз за нашиот борче, кој што корпат застанува овде, на ова место и се надпреварува. Пред да дадам збор на жерито, само ќе го прашам, полесно лани или сега? Па, сега. Сега полесно. Сега, да, сега. Так, ти благодарам што си овде, што не почести нели со една преубава македонска песна, а во продолжение да слушнеме што има да каже нашето жири. Сонја, повели. Мебендиса. Така, убав настап, шмекерски малку, меѓутоа настапи сигурно, стабилно и најважното кај пејачите е да знаат да дадат енергија, да знаат... Дури и кога немаат некој кој знае каков сценски настап, енергијата се чувствува или ја даваат, ако ја имаат, ќе ја дадат. Ако ја немаат, што да дадат? А ти ја имаше и убаво беше чувството да се проследи твојот настап. Благодарам. Ајде да го слушнеме Никола што има да каже во однос на настапот на Борче. Уште некоја мисија да посади до мене, значи... Беше ми се допаѓа, сам ми се бенди, сам ме разбери. Попримам малку битлски. Ја заразим, мора да признаеш. Токсичен си. Да? Ти благодарам. Повели, да слушам. Ти благодарам што ми развесели душата, дефинитивно. Искрен. Многу точно интонативно, интересно, многу интересно за тој стил на песна. Моментално, сепак ова е фах на мојот колега. Спасен, мислам дека може тој поопширо малку да ти... Опиши што се дешаваше во оваа твоја изведба. Во секој случај, топ, супер. Пред да каже Спасе нешто заборавив да додадам. Има во тебе и некој од тоа од кичевијата шарм пеачки во смисла да, нешто такво препознава. Е, нешто такво препознава. На е. Има. Дебр се е комшија со кичево. Ајде да го слушнеме и Спасен. А јас сум по мајка Дебрчане, со Турија мајка ми е, така да јас сум пристрасен кон Дебрчар и кон Дебрца, ама се чудам како Борче не ја избра Дебрцот Ти си борбена. Там е едно од најомилените песники, мора да ни спеше на строфа. Па потоа ќе те коментирам. Можеме ли? Може. Сега може. Сега. Раз, два, раз, два, три. Оди ме рефрен. Рефрен. Дебрцо, ти си борбена, од Ботон па до Прем. Сега, Дебрцо, ти си борбена, од Ботон па до Прем. Сега. Браво! Е, со ова се извади да знаеш. Што се извади по части до некоја банка? Кажа дека... Што се извади? Како се извади? Анита кажа дека настапуваш по втор пат. Јас знам дека настапуваш по втор пат, бидејќи за среќа или за несреќа, не знам. И првиот пат јас бе во жири кога настапуваш и ти, и сега сум во жири. Но добро те паметам и од првиот пат. Мислам дека си далеку подобар од претходната сезона. Ова го кажам искрено, далеку подобар. Иако на почетокот на песната влезе со несигурност, со несигурност влезе, но потоа се исправи и единствено не ми се допа на крајот. Крајот на песната. Мерка, зе, до, ме, тоа ви, брата, тоа три рече мора да го исправиш. Тоа ти го потенцирав и првата сезона. На тоа мора да внимаваш, инако има разлика од тоа што го паметам јас од предходната сезона, од предходната емисија, до ова твоја надпреварување. Верувам дека и втората песна, вториот избор на песна ќе биде уште подобар, а и се приметува дека го имаш тоа навистина кичевското, дека те влече тој стил, кичевскиот стил, таа кичевска школа на пење. Буквата Е. Нели така е? Па која е најдобра школа на пење? Кичевска. Кичевската, па дајде. Како е тоа прашање? Па сега знаете како, не. Да видиме малку реални. Да те поправам, може? Молам? Мијачка. Не. Мијачка. Не, кичевшаните сме. Дека остане прашање во неодговорно, ти тутре не го да затворим. Па не сум ни одбитал, да, што ме, мојот крај, мислам, јас потекнувам од Смилево, така, со гордост го кажувам тоа. Јас морам да си го попадам тоа, што го не го одбитал. Ти се попали дека си риболовец, Смилево не го спомна. Се сум. Добро, во ред. Имаме уште нешто да дадеме за Борче или тоа е тоа во однос на првата песна? За сега, да, во однос на првата песна е тоа. Ќе ја слушнем и втората песна, па ќе додадеме уште нешто. За тоа потоа, така. За тоа потоа. Ти благодарам, Борче, повели, седни си на своето место.
И само подсетување дека талент шоуто Нови и Млади го организира импродукција, интелевизија. Најголем поддржувач на сето ова е Majestic Caravans, најголемата компанија за производство на кам приколки, бренд голем, најголем во Австралија. Благодарност до сите нив и секако размислуваат што и како понатаму со оние кои што ќе бидат најдобри. А најдобрите осум паричните награди кои што се состојат во следното 2300 австралиски долари, 1800 австралиски, односно 1500 и 800 австралиски долари за најуспешните по градација, нели трето, второ, прво место. Песна за најуспешните, не само за првиот, туку и за оние кои што ќе остават добар впечаток кај нашето жири, меѓутоа и секако кај продукцијата. И видеоспот за кој што е задолжен нашиот Ване, кој што е зад камера, не може да го видите, меѓутоа тука е и ќе даде се од себе, се за тоа да биде спакувано професионално, најдобро како што само тој знае и умее. Пријавувајте се, уште малку имаме време за овој наш прв круг, а потоа одиме се пожешко и пожешко до она што се нарекува полуфинале, па финале. До тогаш има уште време, во продолжение го повикувам човекот кој што цело време зборува како треба да се пее, а најдобро како тоа се прави, ни покажува по кој знае кој пат во следните минути. Спасен Силјановски, еден огромен аплауз за него и уживаме сите. Спасене, стани и дојди! Кажи му
Му благодариме на Спасен секогаш со неговата песна провоцира, инспирира и никогаш доста. А никогаш доста и од нашите кандидати и нивните песни и целта на ова шоу е токму тоа да најдеме едно златно грло, нека бидат и две, и три, и пет, за кои што ќе се грижиме. Им продукција, им телевизија ќе даде се од себе за тие деца да ги изнесе на вистински музички пат преку негување и живот на македонската музика и песна. А вечерва за такво нешто се борат нашите тројца кандидати и во продолжение одиме со вторите песни. Повторно по истиот редослед, прв го слушнавме Ангел Димитријовски, кој што има 26 години и ни доаѓа од Прилеп. Овој пат ни ја пее Прости ми душо. Ангел, повели. Thank you.
Епа на здравје втора песна. Ајде сега да слушнеме што има да ни каже жирито и ќе започнеме со Никола. Кај ме најдеме. Спасен ме деконцентрира со таа музика, таа ве човеки. Ти насочи се кон оваа музика, Никола. Повторно, Никола, со цело време ми пушта само нешто на телефон. Па музикото е мојот живот, јас не можам без музика. Мора да слушам и кога не слушам. Не може, оставаме да коментирам нешто. Шо ке коментираш тоа, го знам твојот коментар. Ами, јас ти пушта музика, ти кој ќе збореш. Ти кажам на почеток, ти си тука за да правиш сплетки нешто. Со таква намера. Сплеткарош. Ајде повелики да слушаме сега со внимание. Не можеш. Јас него имам сменато мислење до како и за првата и така и во втората песна, мислам дека имаш една грешка. Значи таму не е така. Унанашата, така е пењето таму. Така е мелодијата. Значи не можеш да менуваш. Едно тоа што го забележав, другото се окей како во првата песна. И морав да пуштам, разбираш? Тој си е пеен на свој начин, не можеш да го копира ефто. Да, ама тоа е грешно, не е во склоп на хармонијата така да се пееме, разбира, затоа што станува на истиот тоналитет, а таму менува друг тоналитет, оди на доминанта. А кога ке дуре од дедро, тој е 5-се тонот, значи не може тоа така да биде. Не приметив јас така. Она наша, она наша, треба да дојде. Иста хармонија е тука. Ајде, пресмете и слушни. Добро, ајде, сега да фатиме дедор, добро, иста хармонија, ама тоа не е така пењето, значи не е иста мелодијата, ме разбираш? Сонја, повели кажи што имаш да изразиш она што го испеа Ангел, да видиме што ќе ни кажеш во однос на неговата втора песна. Како беше, пред малку рековме Бендиса, сега ќе речам ме аресува како еден од многуте изрази кои што ги имаме за чувството убаво кога се буди, кога слушаш некого. Може би, за нијанса по-добро ми беше првата песна. Не дека втората беше лоша, туку сепак јас би се одлучила дека по-добро. Мене повеќе ми легне, не знам како. Не дека беше нешто погрешно, нешто лошо, туку сепак, ако треба да одберам која ми се бендисала или аресувала повеќе, би одбрала првата. Толку. Благодарам. Спасен повели. Само го потврди моето мислење тоа што го кажав за првата песна, исто и со оваа втора песна, и јас премногу ги ценам оние интерпретатори, оние пејачи кои што песните ги пеат на свој собствен начин. Многу сум против кога некој пејач ќе одбере песна од одреден автор или од друг колега пејач и кога ќе ја пее и кога ќе сака да го имитири и да го долови неговиот автентичен начин. Никогаш не можеш да го доловиш ти ниту Ефто, ниту Спасе, ниту Райко, ниту... Значи не можеш да менуваш мелодија, ќе ти упадна во збор. Мелодијата не можеш да менуваш. Ама не можеш да види ве Спасе. Ти се страствени украси. Кога бев твојата песна, е така? Ти се страствени украси. Кога бев мојта мајка. Значи... Значи, не... Така го носи неговата емоција, значи човекот има емоција, знае да пее и ја доживува така песната, ама е променил еден тон. Во иста хармонија. Друга хармонија, значи не е точно. Точно. Дали се разбираме? Нема фалш, нема фалш, нема дистонација. Има прекрасно. Како не е фалш кога тој пее? Не е фалш. Не е фалш песната ја пее со погрешен со фалш. Друг тон. Како може да не е фалш кога не е така мелодијата? На свој собствен начин си ја пее. Така ја доживува песната, битно е за увој. Па добро ти нека ми ја свират во гедор, јас си ја пеам во фис. Са ти друго влегуваш во друга тема. Ова треба да цела емисија за да се разбериме. Па мене баш тоа ми се допада. Мислам, дека најважно е што беше убаво, што ми годеше. Во секој случај тоа е прекрасно. Тоа кажа дека никога не имитираат. Значи не окудиме и не треба никој да имитира. Значи јас некам изменување на мелодијата. Значи не може... Како што е така, Симана треба така да се испе. Не може да види нешто поина емоција како што ја доживуваш. Ти ја не ја изменуваш. Па ти знаеш колку тонови... Сите пејачи, почнувајќи од мене, од сите, на свирка го сме, или на тезгери, на свадба, на било каде. Никогаш автентично песната никогаш не ја пееме до тоа. Да, ама ги пееш истите тонови бе човек. Си ја изведува на свој собствен начин. Ама истите тонови и истата мелодија. Јас ставидов тука. Ја, значи само ќе си додадеш трилер или било како, не можеш да смениш мелодијата. Разбрај Ангел, разбрав ја, разбрај публиката што сакате да кажете. Само продолжи така ти остави Никола што кажува. Така. Ангел, ти благодарам. Биди предпознатлив по тоа што си собствен стил. Биди ти. Биди ти. Во ред.
Одиме со нашиот втор кандидат за оваа вечер, реков дека е од Охрид, има 17 години, Емилија Крстевска. И ја слушаме можеби со најтажната македонска песна или една од најтажните, каде што чувствата, експлозија или кулминација на она што се нарекува тага и жал. Емилија Крстевска од Охрид, 17 години и со Маки сум се родил. Повели. Каже Николо да се распеваш, да се распеваш, доволно се распеа со оваа песна. Спасен повели. Полошо дури од првата песна. Дали поради тоа што првата ја пееше на матрица, ова во живо, не знам, но искрено, знаеш како? Бидејќи знаеме, учиш средно музичко училиште, нели? Да не учеше средно музичко училиште, ке ти румите, ке беа поинако и поинако ке се постапев и ова ке беше многу добро. Но знаеки дека учиш музичко училиште, изгора на тоа уште соло пење, не смееш да си дозволиш да имаш дистонација и несигурност во овакви тонови. Сигурен сум дека сама да знаеш дека не е тоа што треба да биде и дека не е во очекуваното. Да, така е. Доста несигурно и во тие пониските па и по високите тешко ти е да го извикаш. Не смееш едноставно да дистонираш. Музички си образована, се разбираш од музика, од хармонија, знаеш дека тоновите треба точно. Јас секогаш го кажувам тоа. Може да помине да не ставиш трилер на одредено место или вибратото да не почнеш да вибрираш со самогласката на време, покасно да го приклучиш така натаму, но да дистонираш не смееш, бидејќи студираш, односно учиш средно музичко училиште. Да си аматер, може би кога го разбирам тоа, ке ја разбирам и тремата, ке разбирам дека и настапуваш тука пред луѓе на еден вид на такмичење, но тоа не можам да го простам. Само да те прашам, рече дека дистонира на почетокот, значи не ја оправдувам, само информирам, може би не слушнавте, дека е на стината и едва и дојде. Меѓутоа, нели, да испадне професионалец во тоа, ти кога си на стина, дали дистонираш или не? Значи, зборуваме за јас кога почетокот. Сум на стина, можам да грчам. Тоа е едно, но никогаш да дистонираш. Може би бојата ќе ти се промени, ќе ти биде потешко да го извадиш вокалот, но нема да дистонираш. На стинката не е состојба.
За да предизвика дистонација на снимката, може би ќе те затвори, ќе ти го реобличи вокалот, бојата на тонот, но нема да дистонираш. Дистонирањето доаѓа од мозокот. Мозокот не е настинат. Так, ти благодарам, Спасене. Ајде да слушнеме шо ќе ни каже. Ајде, Никола може ќе контрира па нешто. Испотив Емилија, верој. Не знам, ќумрам, искрено ти кажувам. Вербе ќумрам, значи јас... Значи, душата не ми дава да давам коментари или да жирирам нешто за некој што учи трета година средно музичко училиште. Значи, сум учил и ништо и средно знам како оди сето то. Значи, дистонација заборај, дистонирање заборај во... Те молам, реплика, може? Не е толку лошо? Никола, ама не рекол дека е лошо, значи, ама да смееме такви изрази да употребуваме, нема да те примат. Ке те примат? Еве, јас ти гарантирам. Дека ке те примат. Ти прима земи се значи, 4000 евра и ти си музикална, ти си музикална, ти си талентирана, го имаш тој потенцијал и она ние сме толку критички повеќе кон тебе од колку кон другите затоа што знаеме дека учиш музичко одделение. Да не беше музичко, ќе беше поинако, но не е толку лошо, добро е во сето тоа што ти знаеш каде грешиш. Тоа ти го кажав и за време на првата песна. Ти знаеш самата каде грешиш и во текот на пењето се обидуваш тоа да го поправиш. Јас го приметувам тоа многу баво кај тебе. Тоа ќе го заобиколивни, го кажам мислењето за тоа. Би сакал да те слушнам во нешто поразлично од овој жан, од овој стил на музика. Бидејќи споменавам во првата песна пееш со полуфалсет, така те е бојата на тонот. Би сакал да те слушнам со нешто побрзо, нешто типично народно, ете свадбарски да кажем. Некоја свадбарска музика или песна. Сакам да ја слушам, сакам да видам. Него мачи чупето. Значи него мачи чупето, ќе те молам, значи е напнато. Значи може ли јас да кажам нешто? Доста зборувате вие двајца. Можеш да кажеш нешто? Значи го претеравте. Јас само кај Емилија гледам една преплашена срна, а тие дополнително ја плашите. Дајкам шиците извадете ги па да го решиме проблемот. Ставот. Значи Емилија многу те сакам, да знаеш ти реков. Значи не мора да коментирам. Многу те сакам, рекол дека ми си мила и драга. Никогаш немаме лично некоја верзија према некој за да го преплашиме. Јас тоа сум го кажувал секогаш. Мора да и се каже, да и се укаже грешката за да може да ја поправи. Ако и каже мене се оке, браво помина, ќе го повтори утре за до 300-то. Другар 3 години учи музичко училиште, значи сега ќе поправаме ние грешката уште една година матурантка е. И после ќе треба на академија да оди. Така? Можеби денес не е денот. Но верувам дека има... како професорите неа во очија незината грешка, како се фативте за детето. Соња имаше што да кажа? Па дека ни е криво затоа се фатиме за детето. Зошто толку мила и убава? Можам дозволено ли бидички, ако сакаш испуќи микрофона. Значи, јас гледам само една преплашена срна, а ние бараме од неа разиграност. Бараме да трча по ливадата. Па срната е преплашена. И дополнително и го направивме стресот со начинот на кој што придовме, начинот на кој што коментиравме, за кое што и се извинувам. И не бараме да пееш ништо, гледам дека се преплашена срна, те ослободуваме. Те ослободуваме и жал ми е што беше толку преплашена. Морам да кажам уште еднаш. Ние во тебе гледаме потенцијал и затоа сме толку, да речам, агресивно критички. Радикално критично. Затоа што гледаме потенцијал. Затоа што знаеме дека можеш подобро, затоа што знаеме дека имаш слух, дека имаш талент. И затоа ти ги даваме овие совети. Доколку не беше седно, само ке поминеше, ке дадеме некој коментар без разлика дали позитивен или негативен и ке продолжевне понатака со мисијата. Но во тебе гледаме потенцијал, знаеме дека можеш и затоа сакаме да те исправиме на тоа што го грешиш. Немаме лоша намера. Се разбира, нашата намера секогаш е позитивна и за твое добро. Затоа нема тука потреба за извинување или за лутење. Ние тоа не е обврска која сме прифатили да бидеме дел од ова жири. Таа е нашата обврска да ви го кажеме тоа што ние го мислиме како поискусни. Има и од нас поискусни, има и подобри, има и натпреварувачи кои што биле подобри од жирито. Но нашето објективно мислење во овој момент е тоа. Колку во право ќе процени публиката, ќе процени оркестрот, затоа сме и тројца во жири така натаму. Не е се црно, но не е и премногу светкаво во однос на ова ти што го прикажа денес, со оглед на тоа што учиш музичко училиште, треба да видиш Павароти тука и воопшто да не ни оставиш простор за полемик или за анализ. Едноставно треба само благодарам, фала што испеј толку. Боре, кој е тоа така?
Уклучи микрофонот, имаш нешто да ни додадеш? Не, Никол... случайно го уклучи, не сакајте беше. Добро, ни кажа? Не бе, сакајте, зашто е? Од мен имаш да, сигурно да знаеш. Добро. Значи сигурно, да, ама мораш да, мораш да не убедиш. Значи пред време ќе кажам дека ти имаш да од мене. Дефинитивно. Дефинитивно ти имаш да. Сигурно, ути знам дека можеш да ме разубедиш. И ако не бидам во жири комисијата нареден пат, еве нека биди молитва од Смилја Митревска, сакам да испеш, ама не полуфалсет. Воре, ти благодарам, Милија, повели да се. Треба малку да си го подобриш вокабуларот. Одиме со еден аплауз за да го охрабриме, се надвам дека ова што го слушна нема да го демотивира нашиот следен кандидат. Имавме можност да го слушнеме предмалку, го слушнеме повторно, го слушаме. Борче Беговски, кој што има 29 години, доаѓа од село Злести, општина Дебрца, го слушаме со Вардаре Пирин Кајтие. Ајде, Борче! И какви емоции раѓаат родолјубивите песни. Можевме да видиме и овој пат и секогаш кога се пее нешто што е поврзано со љубовта кон Македонија, неправдата и така натаму и така натаму, никој не останува рамнодушен. Жири, комисија повелете, почнуваме со Сонја. Јас морам да признаам дека имам една слабост
Да, кичевската пејачка школа слаба сум на неа. Така да, затоа ќе речам, една од повеќето причини што ме бендисуваше тоа, меѓутоа си имаш ти свој став, свој стил, имаш еден убав однос, гледам и со камерите, знаеш да обрнеш внимание на тоа. И уште би рекла, би кажала, велат пеј како никој да не те слуша, и играј како никој да не те гледа. И веројатно тогаш си најслободен, најдобро ќе ги покажеш своите квалитети во секој сегмент. Значи, и движењата се окей, ти знаеш и да владееш добро со сцената, сценичен си и сите похвалби од мене. Благодарам. Спасен? Јас мислам дека Борчо е еден од најупорните натпреварувачи. Ама тоа ми се допаѓа, упорноста секогаш да знаеш дека е позитивна особина. Повторно ќе се навратам, морам да го припитомиш вибратото, односно преминот од еден тон во друг. Вардаре, кога преминуваш од еден тон во друг, тука мало не ми се допаѓа тој израз, тој начин на интерпретација. Малку попитомо, мора да го припитомиш и знам дека можеш ти да го направиш тоа. Ке повторно, оваа песна ја испеа подобро и од првата песна, а далеку подобро од предходното надпреварување. Толку ред. Никола Повели? Не знам, ја топли душата. Човеко, дефинитивно. Добро изгледаш, многу добро изгледаш, стварно. Како еден пејач што треба да изгледа на сцена, тој е начинот како што треба да биде. А за тоа би рекол за тоа. Шо ме тебарца мора да изгледа добро, бе. Власте вие битолчаните што се правите како најубави. Прекрасен си, не немам збор, навистина. А за тоа што вели Спасен, нормално дека тоа е негов фах и тука не можам да му се мешам. Јас сум веков тоа е, само знаеш како смекни го малку и ќе види топ, супер, стварно, не, немам замерка никаква. А мислам дека сепак дека првата песна беше малку подобро од пеана од оваа втората. Мислам дека ќе се сложи Спасен. Не знам. Јас искрено обратно речети. Не го слушнав што го рече дефинитивно. Мислам дека втората беше посигурна, она можеби, можеби заради музиката и заради ритмот. Да, не, првата ми беше мене посигурна. Јас сум пристрасен кон патриотските. Али нема врска. Тука некој 80-90% не менуваат ништо од песна до песна, така да мене ми си окей, другари, продолжи понатаму вака. Со истото темпо како што го правиш. Не знам дали си бил и во претходните надпреварувања, односно претходната сезона. Ама ако си бил вака исто, односто Спасен рече дека си оваа година подобра, јас се надевам дека до година ќе видиш уште многу подобар од ова што си сега. Фала. Се надеваме и ние, ви благодарам, ти благодарам Борче и тебе, повели седни си и до... како викаат, другата година со неста. Па бога ми 29 треба неста. Така е. Во продолжение подсетуваме од 15 до 30 години, испратете кратко видео со вашето пење, одберете песна која што најдобро знаете да ја донесете и секако ова сцена ќе биде ваша. Тоа го правите на Facebook страницата на Интелевизија или на страната на талент шоуто Нови и Млади. И пред повторно да ги повикам нашите тројца кандидати со конечното да или не од страна на жири комисијата, време е за тројца момци од оркестарот на нашиот Митко Бежановски. Ајде тројцата кој што кажа Митко дека ќе ги слушнеме оваа вечер, еден по еден со своите инструменти. Прес како не сакаше Стефан да ни зборува, сега ќе ни зборува некој. Да не ве сгрешам, јас сами ќе се представите. Здраво, добро вечер, јас сум Бојан Здравески. Јас сум Марио Василиски. Јас сум Дарко Здравески. Професоре Дарко, рековме дека ќе зборува, така? Дарко. Дарко, што ќе ни свирите? Штипски саса од Ферус Муштафа. Нешто што се бара и нешто што добро знаете да го направите. Која година сте, само кажете ми? Јас сум четврта година. Матурант, а? Јас трета. Втора. Кажете ми, бидејќи вие Митко професор, така? Професор вие Митко, вас сигурно двајцата. Тебе некој друг предмет ти предава, Митко? Не ти предава, добро. Ајде како колега да те прашам како е. Бидејќи колеги сте тука, еве не ти е професор. Супер, не знам. Супер. Врло добро, одлично, 4+. Не, петката е за супер, така. Ајде учениците да ги прашаме. Кажете ми, доаѓа ли редовно на часови? Знае ли да задоцни некојаш? Не, сточенци. А вие доцните ли? Редко. Редко.
И вака, добро ли е како професор, освен што ви даве знаење, оно човечко, ако го нема еден професор, джабе му е се, така. Колку е добро како професор, докажуваме сега во продолжение Штипски чочек на Ферус Мустафов во изведба на нашите тројца момци од оркестарот на Талент Шоу Нови и Млади. Повелете, дечки, застанете овде да бидете најубави на светлото. Сигурно кон крајот на емисијата уживавме во изведбата во живо на дел од оркестарот на Нови и Млади. Така е кога го работите она што го сакате, тогаш се давате себе си и тоа звучи така како што звучеше. Како звучаа нашите кандидати, кажа жирито, и во моментов ги повикувам на сцена сите тројца, и Ангел, и Борчи, и Емилија, повелете овде до мене. И знам дека ова е најтешкиот момент за нив. Меѓутоа, нели, секој оној кој што знае да пее, треба да се обиде, па што и како понатаму, со Господ напред. Ајде најнапред одиме за Ангел, кој што го отвори вечерашното шоу, како еден од првите кандидати, има 26 години и ни доаѓа од Прилеп. Спасен? За Ангел, јас го кажа своето мислење, од мене има дефинитивно да, сметам дека има потенцијал и дека пред него исто така престоје на убава кариера, доколку одлучи да се занимава со оваа работа. Верувам дека ќе не послуша, ќе ги послуша нашите совети и критики и ќе ги отстрани сите негови недостатоци кои се минорни и кои се, верувам, малку. Од мене да. Благодарам. Сонја? Нема да должа многу да. Благодарам. Два да, Никола? Секако да. Три да, што значи апсолутно да. Честитки за понатамашниот круг и за понатамашните надпреварувања. Така. Одиме со најмладата, се уште неполнолетна, има само 17 години. Музиката е незиниот живот, инспирација за да биде дел од музиката е незиниот татко. Емилија, која што ни доаѓа од Охрид, спасен. Емилија, верувај дека многу добро го препознаваме твојот талент и твојот потенцијал. Знам дека можеш многу повеќе. И верувам си дека и во иднина ќе успееш многу повеќе, а пред себе се допрека тоа што имаш преголема желба за да се занимаваш со музика и од мене имаш да. Сонја? И од мене да, како голем знак на поддршка
И покрај тоа што ќе потенцирам, нема да биде жирито во следните, во следните кругови вакво. Да, нема да биде во тој состав. Никола го кажа неговото да уште кога заврши Емилија со втората песна. Не, јас кажав дека да ќе имаме. Так. Честитки за Емилија за тоа што продолжува понатаму. И да слушнеме жирито што има да ни каже во однос на Борче, кој што е највозрасен, барем во сите овие досегашни емисии во втората сезона на Талент Шоуто Нови и Млади, 29 години, ни доаѓа од Славна Деварца. Ајде да слушнеме Спасен за Борче. Деварцо, ти си борбена! Да! Аплауз! Соња? Тоа е многу Деберца. Нели? Деберца. Да, за Деберца. Деберца. Да, за Деберца. Две да. Ми се допадна тоа, Соња, што рече дека нема да биде жирито во истиот состав на редниот пат. Викнете ме за шестиот или седмиот круг, ќе ме молам. За вториот и третиот нема да дојдам, ама ќе секако дека ќе гледам на телевизија. Да, нормално дека е да. Мала оправка, не реков дека нема да биде во ваков состав. Нема реков да сакам дека нема да биде дојдам. Вакво. Нема да биде вака настроено. Се разбравме. Благодарам, благодарам на жирито, благодарам на нашите учесници. Јас искрено ќе им посакам да работат упорно, да чекорат под својот пат, да слушаат што им кажа. Не морате да се разочарувате доколку слушнете нешто што мислите дека е пресилно. Меѓутоа, дајте го срцето максимално и работа, и работа, и само работа, и секогаш тоа ќе вреднува со Само со негативна критика можеме да се надополнуваме, надоградуваме. Доколку се биде да, окей, топ се уствари, ти тониш, негде кај што не треба да бидиш, значи тогаш не можеш да успеш. Значи мора нешто се кажи и друго, за да се потрудиме ние самите, не само тоа и за мене важи, и за сите. Јас барем тоа го имам, се согласувам, имам тоа мислење. Секогаш треба додека, да се одбере зборот. Значи не може само да има позитивни критики, мора да има и негативна кога критика. Се во прашање деца кои што немаат ни 18 години. Секогаш вистината, меѓутоа со вистинските зборови. Ти благодарам Никола, благодарност до Соња, благодарност и до Спасен. Им посакуваме многу среќа на нашите деца и она што го кажувам на одјава на секоја емисија и на јубавото. Сакајте ја Македонија каде и да сте со песната, бидејќи таа е нашиот воздух, нашиот леп, нашето сонце, само така еден ден кога нас ке не нема таа повторно ке живее. Поздрав каде и да сте и се гледаме за 7 дена. Се најдобро до сите. Повелете вие таму.